Со интонирање на државната химна и на армијата започна одбележувањето на патронатот на касарната Кузман Јосифовски Питу во Тетово. На бистата на народниот херој, претставници на локална самоуправа, сојузи и здруженија положија свежо цвеќе, а командантот подполковник Изеир Ејупи ја истакна важноста на Питу и неговиот придонес во народноослободителната дејност. Кузман Јосифовски и неговата генерација станаа пламенот кој ќе ја разгори народноослободителната борба на сопствениот народ и во времето на Втора светска војна ќе ја доведе до победа крунисана во второто заседание на АСНОМ и формирање на македонската држава. Обавувајќи ги своите дејности, Кузман Јосифовски Питу загинува на денешен ден 1944 година во Скопје. На своја 28-годишна возраст, без да ги осети плодовите од неговата борба за национално ослободување и социјална правда. А на 2 август 1945 година посмртно е прогласен за народен херој. Нам, на припадниците на Третиот пешадиски баталјон, ни претставува особена чест што нашата касарна го носи името на овој македонски великан, Кузман Јосифовски Питу. Ние, како потомци, следбеници на нашите славни предци, сме должни да ги продолжиме нивните заложби и да го сочуваме сѐ она што тие успеале да го стекнат. На одбележувањето настапија и учениците од Основното училиште Блаже Конески од Скудриње, општина Маврово, Ростуше. Присутен на патронатот беше и началникот на штабот од Првата пешадиска бригада, полковник Дејан Чиплаковски.